Добар ден, народе! Добре дојдовте во последното видео од Voice Server Мочан. И од кај да почнеме? Пренод Античит. Античитот уште не е среда. Нема ни до средата. Админи, тие шо ти да даун доброволно, браво за нив. Тие шо не отида доброволно, ќе отидат кај да е, серверот се распаје, готов е. Вчера Миос и дошел нешто средоил. Ви излаже дека ќе ви даде левел ап и PSK, му го наполнивте серверот, 700 играчи не ви даде. Ви излаже дека ќе има коли на бај, немаше, не ви даде. Ќе ви даде само ако донирате, иначе курке ви даде. Не е будало, зашто да ви даде, ако можете да му донирате, па после ви даде. Зашто без донирај. Толку е од мене, ово е последно видео на серверот. Ве чекам на New City, донирав за приватна организација таму, ако има над донации, или ги чуваат за наредниот месец да си оплатат хостот, или ги враќаат парите на играчите. Значи, дојдете на тој сервер, баталете го овој. Овој више се распаја, готов е, ќе се распадне, само будали играат на овој сервер, нон-рапери. На New City е фул рапа, значи, се става ДХ 24 сата за дама, некојаш си се банира ако се повише души. Значи, максимални казни, огромни казни има на тој сервер. Секој ден се полни 100 од 100. Денеска рече Хеадот дека ќе даде нов хост, ќе преку нов хост да нема, ќе има, мислам, повише слотови дека ќе има. Значи, баталете го дава, секој ден има евент, има награди, админите одма одговараат на помош, значи нема чекање. Има 100 од 100, секој ден се полни. Вечер у 8 е повторно отварање, пошто менјава хост. Дојдете, ве чекаме. Ми имам само едно да кажам за серверов дава. Е, тоа имам да го изјава. За серверот дава. Оди помине ако си имаш се. Види мајкат. Куп коли на чукање на едно место. И така. Че не пробам кај цивил, пошто знам дека се банира за тоа. Че серверот е хаос. И треба да биде хаос, готов е да пропаѓа. Доста му ги полнете джебоите на Никола и на Дарко и на Мики. Значи серверов ќе пропадне, зашто серверов само за пари правење направен. Само пари да се прави од серверот, ништо друго. И тоа, тоа би било тоа. Дотидем уше бург да поминеме уше една партија. Или пред пада, а? Ајди пред пада ќе поминеме една партија. Сите ова правите на серверот, побрзо ќе се распадне, значи ќе немаат од кај пари да зимаат, никога нема да купува кола секој два месеца. И ме кикна за тунирање хак, пошто има кола тунирана, меѓутим има хаос тука направено. Тоа е тоа, тука ќе опрекинам видеото, поздрав до сите, ова беше финале, не снимам више на ДВ, се враќаме на НЦ, ќе снимаме, сиот имот е вратен. Значи враќаат имот, че имат од ДВ, пари, левели, дрога, бомби, шо имате тоа, враќаат имот од ДВ. Само побарајте ги админите, пратете им слика од статс и од колите и ќе ви вратат се. Толку од мене, поздрав, се гледаме наредна рубрика.